да се спаси народ. На кров горе качевме и само викаме помош, ама нема помош. Немаше помош ни тих гробдар? Нема. Кога дојделе около 10, беше една екипа војска, беше, они беат за да најдат тие мртви, да најдат. Така. А колку има мртви според вас тука во регион? По тука на овој регион, по ниви тамо најдоле некои до 20 нешто, најдоле тамо по ниви најдоле. Да. И тука Чичко, што ми се погинал, и он понадел тамо кај кај тоа бензинска доле, кај Давоз, понадел денеска. Пред вас кој е одговорен за оваа несреќава? Па, како мислиш? Да, па дали некој треба да понесе одговорност што се излее езерото, што се случи оваа несреќа? Мисле, чини мене и автопадот правил лоше и езерото. И каналот, све се собирале. Ама беше катастрофа, да ти кажем право, кога дојдол вода 2 метра, ми кажавме кај го скршевме тоа и кажавме на кров. Да. На кров, тука се види. А дали вечерва ќе преспиете тука? Немаме кај те преспиеме, ево, доаѓат луѓи на помош од села тамо, од Арачина, ова, да взимат некои. Немаме кај да спиеме. Ако можеш да дојдеш до нутра, да влезеш, да. Може. Ако ти помикава, веќе се изглуши. Ако се изглуши. Ако се изглуши. Ако се изглуши. Само да види кај може да се спие тука. Не може да се спие, ни да се живи. Ово веќ пропанал све. Све. Слободно, слободно влези, слободно. Оди, слободно, не се килек. Види, ако може да се види, врти се на ово, врти се на овие страните. Ева тука, десно. Тука бевме некој 20 минута, а после го скршевме прозоре и качевме горе. На кров. На кров преспавте вечерта? Да, да, беше некој еликоптер може да спаси многу луѓе. Да. Да беше помош. Од хеликоптер? Од хеликоптер, да беше, може да спаси луѓе. Многу? Многу и нема... Ево кај влезевме на тоа дупка и на кров. Скршено, лесеникот ти се качено горе у кров и тако едно по едно влечеле од водата. Од водата. И тако стоале они докле се завршил дошт. Кога почнал да се симне вода надоле, после сати полни бали, не знам колко е. И ево... А кога прв пат дојде помошта утре, денеска? Прв пат дојде од 9:30. Од 9:30 дори, а? Да. То беше да барат неки мртви да барат, да. Таква. Полиција или армија? Армија беше, да, армија. Беше па после полиција, после армија, они носат, кај ги викнеме ми да носат мртви луѓи. Така, што се најдели мртвите, тога што ни ги носал ги тера таму. Да. Катастрофа беше. Да. Наче...